Прогласување на елементарна непогода поради сушата, бараат лозарите од тиквешијата. Годинава заради долгото топло и сушно лето, родот во лозарството е катастрофален. Ако во добра година во земјава се береле од 100 до 130 милиони килограми, годинава вкупниот род на грозје се проценува на нешто повеќе од 50 милиони килограми. Ова е сериозен показател, кукави се последиците од климатските промени, односно од сушата годинава, заради што лозарите бараат прогласување на елементарна непогода и изнаоѓање модел како да се обештетат, да им се помогне, да ја пребродат годинава за да можат да продолжат да инвестираат во насадите и да се нормализира родот во следните години. Ако ова година се прогласи елементарна непогода, наредната година да се заштитиме од високите температури затоа што се предвидува барем 3 степени Целзиусови да биде повисока просечна температура за наредната година. Ако биде така, а не ги заштитиме лозовите насади, наредната година штети ќе бидат уште поголеми. Најпогодени од сушата беа лозарите кои имаат лозови насади што не се под систем за наводнување, каде приносот е намален од 50 па и до 100%, односно на места не остана грозје кое можеше да се обере. Целото се исуши. Најголеми последици од сушата во тиквешијата имаше во местностите Овчка река и Белград, како и атарите на селата Бегниште, Ресава и Дреново, а штети и намалување на родот поради енормно високите температури имаше годинава дури и кај лозијата кои се опфатени со системите за наводнување. Лозарите ги поздравуваат најавите за инвестиција за рехабилитација на системите за наводнување, но предлагаат и заради климатските промени поддршка од државата во поставување на мрежи за засенчување, кои ќе служат и за заштита од град на лозијата. Да се направат систем мрежи за заштита од сонцето и од високите температури над лозовите насади. Со тоа што нема да бараме тие средства да бидат неповратни, туку нашиот предлог е инвестициите да ги покрие владата на Република Македонија, а тие да бидат како кредит за лозаропроизводителите за наредните 10 години да ги враќат тие средства без камата. Но не само кај грозјето, долгото и сушно лето годинава се проценува дека го преполови приносот и кај црвената пиперка заевар, особено во пелагонискиот крај, каде оваа култура се одгледува на отворено, а првичните проценки покажуваат и намален род од 40% и кај јаболката во Преспа.